Првата недела по Богородица, по извонредно топло и сончево време, верници од Кочани, од Скопје и од другите населени места во регионот, вчера беа дел од летната слава на манастирот Свети Василий Велики на Пониква. Во намален број поради коронавирусот и со почитување на протоколите и правилата за заштита, верниците со свеки и молитви му пренесуваа дарови на црковниот храм. Воодушевени од преубавата околина и од свежината на планинскиот воздух, особено во сенка, тие уживаа во непрегледната панорама, која се простира на десетици километри. Свештеници од црковните храмови во Брегалничката епархија одржа утрена свечена литургија во чест на славата на манастирот, а овогодишните кумови, од кои едниот од Кочани и другиот од Скопје, им поделија од славскиот колач на присутните верници. Потоа беше организиран манастирски ручек за здравие, а во чест на летната слава, фолклорен ансамбал од оризари свиреше и пееше познати народни мелодии, карактеристични за Осоговието. Зимската слава на манастирот е на 14 јануари на големиот верски празник Свети Василий Велики Василица.